Добрата вечер, Македонија, ве поздравуваме од студиото на Нешто се крчка и овој вторник во 21 часот 30 минути. Вие сте со телевизија 21. Верувам, удобно сместени и во очекување, убаво да си поминете од прилика час и половина со ова ново издание на Нешто се крчка во втора сезона. Вечерот ќе биде навистина интересно, затоа што имам одлични гости, мои супер пријатели, но тоа не е битно. Битно е дека и тие се многу добри пријатели, битно е дека се многу весели и битно е дека ќе направиме одлична забава, а и некое јадење се надевам со мојата гостинка со која што се договоривме. Во секој случај, имам еден од најдобрите пејачи од старата гарда. Не од старите, него од старата гарда, фолкери. И верувајте дека ќе направи одличен штимунг затоа што тоа го прави секогаш кога се појави пред телевизиските екрани. Баже, здраво. Здраво. Ма знам, бре, не треба да не пред време. Тоа се знае уште кога се слушнавме и се договоривме. Okay. Стој не извини што Баже го најави прв од ова нова гарда на фолкерки. Да, Стојна Николова, добре дојде во Нешто се крчка. Добрата на. Затоа што Баже навистина го познам долго време и затоа што не ни од ова старава карта. Па, им дадеме малку. Види, овој пат имам еден куриозитет, интересно нешто. Јас сум од старата гарда, а Стојне од најмладата гарда, така што мислам дека сме добра комбинација. Но кога те види човек, ти во младата се уклопуваш многу добро и со многу повеќе енергија од колку голем дел од младава гарда. Во тоа се служуваме. Да, и Бобан Мојсовски, добре дојде, веќе подстанам. Добре те најде. Како си, Боби? Тој е од средната гарда. Од средната гарда. Од средната гарда. Сакам да видам златна средина и денеска сум си пак златна средина. Стара, млада, средна гарда. Така, така. Иначе вака во која се сметаш ти? Од старава или од нова гарда? Од средна гарда сум. Види, според муабе, тоа ти приказниве што ќе ги раскажеме оно колку што ќе имаме време, ќе оцениме потоа што гледачите ќе оценат. Кој колку има да каже и кога почнал. Па да видиме ние кој е стара, кој е нова гарда. Да. Ќе се каже мобето. Дали сте добри? Што правите? Супер. Периодов? Ангажирани? Скоро идеално. Мислам, јас сум малку релаксиран овој период. Имав релаксирана зима. Не толку активна како... Не беше ова зима во топлите краишта? Не. Ова година си бев во Македонија. Зимава си ја поминав во Македонија. Па затоа снег имаше оваа зима. Убаво си поминав, да. Добро, Стојна, така. Вие со мојсо не треба да прашувам. Вие сме турбо, секојдневно се настапи. Евентуално понеделник одмарат. Не, и вторник. И вторник. И вторник. Нема зашто ќе не. Да, да, да. Сакам музички да почнеме, а после ќе почнеме да си да разговараме и да делкаме муабети. Чувствувате се како дома, затоа што сте кај мене дома и бидете си опуштени и се разбира она што сакате да го кажете, испеете, слободно можете да го направите. А вие, почитувани гледачи, уживајте. Ајде нешто да ги расположиме гледачите. Стара народна наша. И мислам дека одговара на муабето затоа што се пее за Стојна, а Стојна е тука. Аха. Мислам дека можеш да ми помогнеш. Ајде. Ајде, ајде да речем. Доста, доста Вечно престојне, слугинче, слугуваш, слугинче, слугуваш, престојне, секому доруваш, слугинче, слугуваш,
Благодарам за овој старт музички на емисијата. Знам дека немаме утказ со новата генерација. Слушај, вие од возрастнава генерација, од постарава генерација. Колку песни за стој не познаваш? Па има доста во македонскиот народен мелос. Главно име Стојне и Јана. Тие се вртат. Да. Оф, Јано, Стојне ле, Стојне. Сношти го видов, мамо, убавото, Стојне и така. Ма не знам, тој го пракно. Сеќа изводи цел репертуар за Стојне. Која сме веќе кај она долго време и оние почетоци, на што се сеќаваш кога почнуваше? Знам дека си од музичко семејство. Да. И нормално е да се занимаваш со музика, ама нормално ли беше да се занимаваш со пеење или има некаква приказна околу? Па не беше воопшто нормално, нито логично да се занимавам со пеење, затоа што и не сум некој гласит, како се вика, гласовит многу. Со моќени сили глас. Во тоа не се сложувам, ама добра, ќе прекјутиме да видиме што ќе кажа. Едноставно имав други амбиции о животот подосна. Како дете, нели, учев музичко училиште, како и многу мина од нашата бранша, свирев виолина и потоа не продолжив со музичко, отидов гимназија, па потоа сам научив малку саксофон да свирам, па почнав да свирам со рок групи, па после влегов и во народна музика. Да, што беше прекрасно. Не ја крати приказната. Тука гарантима интересни моменти. Па има многу интересни моменти, сум ги раскажувал јас. Аха. Ние тоа веројатно. Ја се задржам на нешто гарантно не си. Ги слушале и дојде тој нај пресвртен момент 93-та година, пролетта, фестивалот Цветници. Ние бевме група Миракли и имавме желба како и сите денешни млади групи неафирмирани да се појавиме на. Имавте мерак да се појавите? Не мерак, имавме желба. Како Меракли? Желба и мерак, да. Да се појавиме на ТВ екраните. Аха. У тоа време постоеше... Ама тогаш не можеш да секој на телевизија? Не можеш да секој. Требаше нешто изиглени уши да се протнеш, за да дојдеш до екранот. Само МТВ беше. Да. Немаше како сега. Да. Затоа... И така испадна ние. Ургиравме, аз за среќа имав татко кој беше во тоа време шеф на фестивалот Цветници и успеав некако да го измолам да ни даде песна негова, што беше многу тешко во тоа време и за него под притисок беше голем. Фестивалот Цветници 93-та година беше кулминација на македонската фолк музика. Дали ова ми личи на непотизам во тоа време? Па на некој начин, да. Од тогаш корени има непотизм. Да, успеавме некако, меѓутоа малце фалеше да ние не ја прифатиме таа песна. Аха. А песната ќе ви ја кажам после која. Добро. Да. Во живо ќе ви ја кажам. Татко ми ја направи песната и ние слушнавме само во негова интерпретација. Он ние малку ние испеа песната, нас не се допадна тоа. И решевме дури да се откажеме, па и не мора да излегуваме на фестивал со вакви... Да не убаво ние вака. Со вакви безвезни песни. Добро. И некако се одлучивме, ајде, рековме, каква и да е песната. Да не има на телевизија. Да излеземе само на телевизија, да не видат луѓето, нели. Так, тоа беше главниот мотив. А песната беше... За нас тогаш не можеме да препознаеме дека таа може да биде нешто. Ајде да музички, ајде, еве, да изненади. Да ме подсетам на таа песна. Ајде. Аха, другиот микрофон. Сета моја младост бргу ми мина во далечина, ама само в срце верно ја носам мојата љубена. Ама само в срце верно ја носам мојата љубена. Ајде сега моја мачна дочо, развесели се, дека сега прв пат искрено љубам да не излодам. Дека сега прв пат искрено љубам.
da ne izvoda. Dugino, javano, što mi napravi od moj to prvo verno live, ti me razdeli. Od moj to prvo verno live, ti me razdeli. Ova pesna, rekovte, daj što daš. Во тоа време ние немавме само доверба, ниту мислевме дека нешто може воопшто да направиме, затоа што во тоа време имаше многу афирмирани пејачи кои дрмаат во тоа време на естрадата како Боцени. Ама не знам дека како група си ја извел оваа песна. Да, тоа беше група Меракли. Така настапивме на фестивалот, ние бевме група. Јас бев саксофонист во групата. Значи не пеев јас во групата. А од оваа песна почна Кавалот да ти биде другарче? Не, јас со Кавалчето сум се дружил и претходно, меѓутоа онака без никакви идеи што ќе правам со него. Чисто за задоволство. И во таа песна, на последниот ден на снимањето за фестивалот, ние бевме уфрлени како джокери и успеавме некако да снимиме. Јас случајно влегов исто, другарите не беа при глас моментално, што беа пејачи во групата. И ми реко, ајде, пробај ти. Да, ај, кој има читав глас, нека влезе, нека исто. Кој има здрав глас, затоа што мојот глас не беше истрошен, јас не пеев во групата, само свирев. И така влегов, јас некако се сними песната, го уфрливме ова. Не беше ова Кавалче, тоа е скршено веќе одамна. Помина многу континенти, ова е друго. И ова му се ближи крајот. И некако ја снимевме песната, настапивме таму, меѓу тие сите великани, тоа што беа. Драган Вучич, што ти ја знам, Росана, Гоце Николовски, Ефто, Виолета Смиља, Томовска, сигурно Смиља Митревска, сите, значи сите што беа. Блага Петровска, Сузана Спасовска, да не ги набројуваме, да, да. И цела плејада. Блакче, не ја заборав. Благица Павловска, тогаш беше исто топ експанзија. И тогаш ние се појавивме таму. И од тогаш почна... И преку ноќ, да веќе наредниот ден после фестивалот, јас осетив на улица како луѓето покажуваат со прст кон мене. И не знам што да правам од срам. Ене во човекот со Кавалчето. Така беше во тоа време. Немавме, Мојсто, кај тебе... Немавме фидбек, не постоеше интернет, немаше овие. Да, да, не знаеме, да, што YouTube, се случува. Немаше Фейсбук. Само ако на улица некој те препознае, тоа беше фидбекот. Да, или немаше се јават дома сите, а леле го гледавме вашиот. Немаше лајкови тогаш. Лајкови имало, ама ние не сме знаеле дека. Да, да, да. Мојсто, кај тебе случајот е, може некој да те подпокаже оваква, ама секојаш си тука за добра пратња на сите они пејачи кои што... кој што ги пратиш и кој што долги години настапувате заедно и така натаму. Да, имаше еден период. Или имаше некој период? Имаше еден период кога јас имав добар бенд, добри едно 8-9 години. Почна приказната од почеток. Да, вака во кратки црти беше, како бендот беше, се викаше Хармонија. И некаде постартувавме 94-та година, 90-ти, да, после војска 93-та, 94-та го правиме бендот. Стој на тога се роди. Тога се роди, ти викаш, кајдур се роди, дур пораст. Имавме направено доста хитчиња, тогаш и газевме по скопските. Бетовенова. Да, Бетовенова излезе после 2006-та, после 10 години. Имавме прв албум снимено 98 година, насловен беше како името Габриела, и младите у тоа време не препознаваа доста и нас не покажува онака по попршиња. Ја работев во Евона, да си ги поздравам моите бивши кугли во Евона. Денски ќе ме видеа вака со работичко. Еј, абе, ој нели беше пејачот од Ханибал? Викам, тој беше. Нема везе, нели од работа нема срам. Си работев во Евона, се навечер бевме кафана, меѓутоа имаше беше златно време, многу кафани, многу групи, поготово мојот бенд гажеше здраво. Работевме од вторник до недела и можам да се пофалам дека тие некои 5-6 години здрави, беше нон-стоп фул, нон-стоп побарување за места, за... и нон-стоп побарување за бендот, за свадби, да, за весели, да, за така. Да, да. И зошто се распаднавте, се разидовте? Една член и замина за Австралија. Потоа се случи една тешка сообраќајка, јас направив еден период, па една година не можев да функционирам и полека тоа веќе се овам, знаеш, се сменија малку времењата, се стесни кругот за бендови по скопските кафани, или се претежно
можете сами да се уверите дека двојка претежно работат. Да, да. Газдиве некако се стисна, не може да те платат како цел бенд, не секаде, нели? И полека се олади работата. Благодарение на наши едни колеги Тања Новица бевме гостување во Германија, ве купи еден аранжер, бе мој, сајде ќе работиме така. И ме натера си купи еден аранжер. И од тогаш тргнав, почнав со Новица да работам. Како двојка да работиме. И полека почна да, приказката да, со да се менуваат пејачи, нели? Јас имам некое име направено и како композитор, доста ме знаеа сите. Нели по старата гарда работев и за нив доста песни, имам сработено баги песни, околу 200 песни. И ме знаеа како член од добар бенд, ме знаеа како другар добар, ме знаеа како композитор добар, како човек кој што ете може да им парира во бизнисот, нели? И почна да ме викаат така лево десно да гостуваме, да настапуваме из Македонија. Да се шири и после тоа дојде Стојничка, се роди во меѓувреме. Сеќа уклопиме, видиш како си оди приказната. Во меѓувреме се роди Стојне 94 година и порасна. Порасна и така Стојне стани. И Стојне, од кога порасна, да. Колку ти требаше да пораснеш за да почнеш со музика? Ајде твојата приказна. Па ја слушат многу мале чакеја. 15 години си. Многу мала. Ова интерна шала, добро. Па стварно опет. Так. Не, јас за друго. Од 14,5 години пеам, да. Почнав да пеам прво на приредбите во школата, нели? И после 14,5 години почнав да настапувам заедно со група Нота од Струмица. Знам да сум мојот професор по музика. Кој беше пресуден момент, кој те препозна, кој ти даде шанса, кој го откри твој талент? Прв. Па татко ми и мајка ми. Секако. Тие нонстоп ме поддржуваат. Дома сите си ги сакаат своите деца, дене на нашите деца најубави се, најубаво знаат, све најубаво. Затоа викам најубава пее и се незината мајка. И од неа сум го наследила талентот за музика. Инаку во мојата фамилија се сите музикални, морам да признам. А музичари? А музичари не се. Така. Мајка ми не сакала да пее. Да, може и други времења не ја пуштиле. Да, друго време. Најверојатно. Па и не ја пуштеле. Па, да бидам искрена, не ја пуштеле. Дедо ми не сакал да има кепа пејачка. Такви времиња биле. Ама затоа сега се горде со внука. Така, се горде со внука. Од дедо најголема поддршка. 14,5 години почнав да пеам. И првиот мој настап беше на свадба. Верувале или не? Како гостинка или баш ангажирана? Како пејачка. Како пејачка. Имаше секако и друга колешка, која што тука, нели, повеќето песни таа ги изведуваше. Но... А ти беше да го искалиш за најето, да видиш како е или така, случајно? Така, да. Па, јас влегов, нели, како во група која што веќе има свадби договорени. И, еве, да видам јас како е, нели, значи, баш да го искалиш за најето, така? Да видиш каква е атмосферата, да се снајте. И убави критики имаше од сите гости. И така, продолживме ние да... Со свирки и ресторани, нели? Да. После и свадби. Так. Фолк музиката е од стартот кај тебе, така? Да, јас сум растена со македонска народна музика. Така, пошто баже со рок почнал. Рокер! Имаше да не имаше коса? Имав виткани коси. На вистина? А долги коси? Не многу долга, меѓутоа малце побушава. И погуста од сега. Ти, да, случајот кај тебе си ја одбра фолк музиката и понатаму си се занимаваш со фолк. Па, јас исполнувам и поп музика, слушам секаков вид на музика. Се што е убаво слушам, така да исто на настапи пееме. Ама, народната музика ми е во срцето и го работам тоа што го сакам. Така. Пеам народната музика. А Мојсто кога се појави во твојот живот? Па, со Мојсто се знам... Од мој 16 години, така? Каде се започнавте да работите? Јас сум директор на фестивалот Рос со 10 години. И она кога имаше 16 години, значи минусон, околу 8 години уназад, она настапи на мојот фестивал, на фестивалот каде што сум јас директор, нели не е мој фестивалот, тука сме Аце, да го поздравиме Аце, Роса. А она настапи на 16 години и јас на бекстејче видов позади и кажав мало, слушнав дека има некое мало девојче кое што добро пее кај мене на фестивал, ама не се знаев ништо. И се запознав со нејзиниот родител, татко. И поминаа неколку години, случајно она беше на турнеја во Австралија со група Модус, декември месец, заклучно со нова година и на први си одат.
А јас дотидов на турнеја со Благица Павловска и со Јошко од Битола. И ние стигнаме 3 дена пред Нова година и по некоја случајност се погодивме кај мојот менаџер и она беше на спиење, смешно. И дента пред Нова година, топло беше 40 степени, памтам, у дворот кај нашиот менаџер таму во Австралија, во Перт. Извадија пиење, јадење на маса и ја викам, чекај бе мало ти дам колку си научил ти од... И извадив синтезајзерот, мојот синтезајзер имаше звучници тогаш, беше постар пеот со стотка. Пробав... Друго време. Да ја вратам у некој времења, каде што мислам дека не може да одговори. Кога многу изненади стој, не? Други само Благица си изненади, сите леле, мало ово колку пее, браво, браво, браво. Значи, не изработи од 41-ва од бивша Југославија до денеска не ни врати песна. Браво. И викам браво, девојче. И така ми остана упамет. Значи, положила приемен испит. Да. И така ми остана упамет. Ја се вратив од Австралија после месец дена. Помина неколку месеци, ја викнав со мене на една свирка во Кавадарци. Помина одлично. И се реков, мало може да работи ако спремно. Меѓутоа, се договоривме да подпишеме еден добав договор, да вложам јас во незе и така натака да се грижам за незината кариера, затоа што навистина вреди. Јас сум секоја сакал да помагам на младите таленти во Македонија. И ми беше многу мило ако прифатиш да работи со мене. Фала му на Господ, она прифати и функционираме, мислам дека одлично. Јас секогаш сакам да ве имам во емисија, посебно нели Стојне во секоја прилика, затоа што мислам дека ја представува баш новата генерација на фолк пејачки во Македонија, кои што навистина не се во дефицит. Да. И добро плива во сето тоа и се надевам дека нели кариерата само ќе расте, ќе расте. А она што ме интересира кај Стојне, и нели заедничко прашање, новите генерации некако одскочна даска им се талент шоуот. Да. Она супер си се проби нели на нашава сцена и така натаму, но дали имаше во момента период каде што може би имавте на идеја да се пријавиш на некој поголемо талент шоу, нели, за да чуе па и Балканот, так, за да може погладко да оди пробивањето во музичката сцена. По принцип, гледам на кемовицо, што оне више главен за... По принцип, во нашиот диалог секојаш околу бизнисот, може би, повеќе некаде влијам јас во муабетите како поискусен, меѓутоа секогаш останува нели да се договориме, да се преговараме, да дебатираме дали е добро, не е добро за било што. Имаше предлог од моја страна да се пријави на некој талент шоу од овие српските, меѓутоа сакам, нечам сакам. Почнав размислиме дека навистина е квалитетна и многу рустикално пее македонски, многу пријатно ја пее македонската музика и рекоме ќе се снимаме тука и ќе си го градиме името на друг начин, нели? На начин на квалитет, на добра песна, на полека. На она што моја ќе си дојде. Да, затоа што имаме искуство, нели, и покажуваат времињава на нас дека многу наши отишле таму, стигнале до врвот, па никаде ги нема. Затоа што значи, немаат искуство. Да, најсигурен е патот кога се оди полека, нели? И кога се чисти полека, полека. Со своји композиции. И кога се стекнува искуство. Трвиш ти патот секако. Така, и лоши, и добри моменти, така. Кога се стекнува баш. Мислам дека вистинскиот чекор е направен, вистинскиот избор. Да, јас и за тоа тако вовет дадов. Затоа што ги има Стојне, ги има условите да се пробива и овде само, независно од. Затоа ја така вовет дадов, дали може би се почувствувало потреба за пријавување, но сметам дека барем сега за сега одлично си ја тера кариерата. Можам да кажам дека патот е многу потежок да речеме од времето на Баже кога направил кариера. Значи времето да се разбереме била една телевизија во Македонија, едно радио Македонија, тоа се слушало, тоа се гледало. Денеска имаме многу потежок пат, нели, имаме доста. Но, ајде да го поставиме више кога начнавме на таква тема, сакам уште ова да го издискутираме. И поврзано пак со фестивалите и ти како учесник долги години, ти е како директор на еден таков. Но, порано можеби немало социјални мрежи, YouTube и така натаму, но се знаело дека ако се појавиш на еден Цветници или нели таков сличен Валандов и така натаму фестивал, дека ќе бидеш забележан, виден сигурно. Да. Од 90% од македонската популација. Да. А сега не е случај со толку социјални медиуми и така натаму да ти го видат спотот, нели? Се е достапно, но мислам не дека секогаш може да биде забележано толку добро. Моје мислење дека медиумскиот простор се многу дифузиран. Значи, нема фокус
сите се борат за место, за внимание од публиката, така, сите, тоа е милион медиуми. Од телевизии, од радија до така, портали, има многу, знаеме. Ние сме мал простор, а има така, многу. Баш кај што има многу, има и голема конкуренција. Светот е отворен, нели, имаме кабловски, има интернет, така, се е достапно. Од Гранд до, не знам, Рај Уно, до BBC, до CNN. 90 телевизиски екран има на телевизија. Да. Значи се е достапно. Луѓето имаат избор. Тоа е како исто во Македонија сега да се одлучи некој да произведува коли. Покрит толку така коли е, од целиот свет. Затоа и спомнав. Така, ние сме во таа позиција. Ние произведуваме нешто што во светот го има и околу нас во изобилие. Дали е сега потешко да се пробиеш? Многу е потешко, затоа што ние треба да сме конкурентни, а многу е тешко тоа во овие услови. На овој мал пазар да бидеш конкурентен со некои луѓе. А со квалитет? Со добар вокал и значи, добра песна. Сега самиот квалитет не е доволен. Значи шоу бизнесот подразбира и други нешта. Така. Бара многу вложување, спектакуларни спотови кога штат, многу пари. Да. Многу моќна продукција. Во Македонија да не се лажеме, нема студија од тој формат, ниту аудио, ниту видео студија од тој калибар како што го имаат надвор од Македонија. Так, и ние не можеме да се носиме со тоа. Меѓутоа, мораме да се бориме да го држиме барем квалитетот музички. Так. Продукциски можеме не, а музички можеме во секој случај. Делумно, да кажам поголем процент ќе се слушам што баже, меѓутоа морам да напоменам дека во денешницата народот е поделен во однос на гледаност. Значи ако во тоа време била една телевизија и ќе дојдеме од работа и ќе пушти шта е телевизијата. Да. И сакал неделе и да гледаш и да не ја гледаш, ќе забележиш дека се најавува да, некој си Валандово. Фестивал, да. Некој фестивал, да речеме така. И сакал неќел ќе го видиш, ако не денеска, утре, заутре ќе биде читаја телевизијата. Денеска ние гледаме различни телевизии, народот е поделен по телевизии. Дали ја видел рекламата што дела на еден од телевизиските канали, не ја видел, тоа што е така. А тоа е прва работа, втора работа исто и радиото. Ако баже се сеќава, ние во времето кога бевме млади пионери, кога одевме на училиште, секој се бајле од 6:30 до 7:30 часот. Си одеше македонска музика. И дури кога не да, будеше, нели кој имаше модерни радија, ќе купевме нели модерно од Германија, од двама таму ќе донеса со аларми и се пали алармот, беше палење на радио или ти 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 да свири, така? Да. Или си така палеме радиото. Да. И така пријатно ностоп се свираше македонска музика. Не сакале неќеле, нашиот мозок беше испран со убава македонска песна. Да. И затоа денеска на наша генерација на па дури на помладиве, кој ќе слушаш една убава староградска песна, те грее тука и убаво ти е. Ја прифаќаш. А ние снимаме сега исто убава македонска песна, меѓутоа не можеме да допреме до народот. Да. Значи имаме поделеност прво, второ немаме доволно да некој начин кажаме, кажам перење на мозокот со македонска песна. Да. Односно, така можам да се изразам. Исполнување, исполнување на духот, да. Да. Да, само еден пример да кажам едноставен преку кој се гледа оваа дифузираност на медиумскиот простор. Ме сретнуваат честопати луѓе и ми викаат: "Абе кај си ти та нема на телевизија?" А јас тој месец сум бил на 10 телевизии. Да. Ми се смачило веќе од одење на телевизија и ќе да седне некој: "Па кај си ти нигде те нема?" Да. Тоа значи така, дека така, има огромен број медиуми. Многу е дифузирана публика. Не гледаат него, многу медиуми, убаво кажува. Многу медиуми. И луѓето не можат да се насочат само на едно. Да. Така да. Има луѓе кои, како мене, например, не гледаат воопшто телевизија. И сега самите медиуми во прајм тајм се борат да привлечат публика. Да. Со дали со серија, дали со ова, дали со турска, турска серија. Турска серија, Гранд. И сега ние ќе одиме да речеме со фестивалот во прајм тајм, карикирам петок или сабота во 20 часот, а тогаш имаме актуелна турска серија која 3 години или 2 години идат и ве чека таму да гледат. Да, да, баш тогаш. Значи, но мирила ти е. Дел од публиката нас не други се околности турската но серија. Да, да, јасно се сложувам. Ајде малку музика и ајде да вие многу сте зборувале. Мјузик, мјузик. А што од музика сакате? Ајде стој на. Ајде стој на, да, ајде стој една, па после. Е, па супер, и баже испеа неговата прва што го вивна. Огномен од љубов го разгор.
nebo što ne pokriva i sokriva. Vozduho, kako more to mirisa, toliko magično ne opiva, duša vana si od glasti zboruva. Ljubi me, Ivo, tvoj to srce, čuvaj me, koga sum so tebe, srehja ta je, znaj moje ime i prezime. Ljubi me, Ivo, tvoj to srce, čuvaj me, koga sum so tebe, jasno mi je, znaj ti si mi se. Grovo srce me udri, site moji čustva se budni, svetot na dlaka go nosam, koga sum tvoja. Ljubi me, Ivo, tvoj to srce, čuvaj me, koga sum so tebe, srehja da je, znaj moje ime i prezime. Ljubi me, Ivo, tvoj to srce, čuvaj me, koga sum so tebe, jasno mi je, znaj, ti si mi se. Bravo, Stojne. To je, bravo, to bravo, je bravo, bravo, odlično. Кажете ми, оно што го зборувавме, да, на луѓето, ќе се вратам ја пак на разговорот, на луѓето, рековме дека им се достапни сега на сите можни начини, новите песни, новите спотови и така натаму, но дека не можат ни пустите ни тие да се спотвадат и така натаму. Оно што исто така во поново време е интересно кај младата популација, и Мојсо го спомна тоа дека луѓето, поточно младите, од пред неколку години се вратија во рестораните. Да. На сметка на тоа кафулињата повеќе не функционираат така како што функционира, и од друга страна рековме дека па некако ме посвет подалеч на старата македонска песна, освен оние хитови редовно кои што нели излегуваат чат-пат во одреден период. Пак ни е влијание од надвор или што е работата? Види, тоа си носи корен одамна. Тоа си носи корен одамна. За жал, малце мора да навлеземе во политика на овие работи. Политиката на трујење на македонскиот народ со странска музика трае од времето. Уште самите почетоци имаше едно силно време, 93-4 година, кога почна да се снимаат многу македонски песни, хиперпродукција и порано. Да, зборам со Валондо. Од самостојувањето на Република Македонија и поп сцената. И поп сцената, меѓутоа морам да одам етапно, затоа што имаше период, значи фолкот беше врв. Фолкот македонски, меѓутоа и оној, да кажам, сегашен турбофолк, тогаш го викаа Шунт, го нарекоа делот на оние кои што им сметаше. Излегува доста групи популарни, како и македонски, мислам, така и, како и групи, така и пејачи, од звезди големи со доста добра македонска музика, и тогаш во кафаните пеевме, можам да кажам, и повеќе од 60-70% хитови македонски. Благица Павловска имаше огромни хитови, Благогровски хитови, Кисми, Алпина, значи не битно дали било Шунт, според нив или поп фолк или вако. Прилеп, како се вика. Прилеп, Опус, Опус, да. Времења каде што стварно Македонија направи, излега од Македонија звезди. Меѓутоа, прво зборам за фолкерите, добивме удар од, да кажам, забавната фела, имаше една пропаганда која што се водеше, дури имаше, не знам да ја дали памтите, кај Рекорд имаше баже, може памти, обешано еден билборд од зграда на зграда вака, против Шунтот, македонски, против турбофолк, против нешто имаше, дури такво, до тој степен. И почна да не игнорираат самите телевизии нас, повеќе почна забавњација, почна нели продукција, па излегува млади забавни вокали. Не се сеќавам баш на тој момент јас. Имаше таков еден момент, да знаеш, ќе ти кажам, не сакам во емисијава да кажам кога беше кампањата. Да. Еден наш доста популарен човек во повеќе глумец него пееш, небитно. И
на некој начин стишна малку фолкот. Од друга страна, дадо мели демократија почна радијата да вртат повеќе српска музика. Од трета страна ќе се вратиме сега кај националната телевизија. Ете баже запознан, имаме момент каде што се распушта македонски оркестар, така беше. Се напушти, да. Оркестр. Се расформира. Па се расформира чалги, па не знам, народните инструменти. Сето тоа продукцијата замре. Има некоја цел позадина. Разбираш? Најголемата продукција како куќа МРТВ едноставно падна. Комплетно. И сега како викаме ние во политика кога лидерот е некаде лабав народов, некако лабав да, исто. Да, да. Матицата се растори, да. Ама стварно матицата во сите полиња. Таа продукција во МРТ беше на некој начин матица на збиднувањата музички во Македонија и некако мотивирачки фактори за другите помали продукции во тоа време кога функционираше добро МРТ продукцијата, музичко-касетна продукција. Да. Тоа се појавија и други, се појави сенатор, се појави мистер Комен, кој паралелно супер функционира. Да, ама имаме уште еден многу голем проблем. Тоа траеше до лани, до преклани, може би уште трае. На најголемите национални телевизии во Македонија, кои што добили национална концесија, во прајм тајм, да, спетак и сабота, музика, што е, не слушаме македонска музика, него слушаме странцеви како се запознале, кај се снимале, што се правеле и така натака. Да. Значи, тоа беше скандалозно, мислам, за една држава. А од друга страна, паралелно на приватниве национални телевизии, главната национална телевизија, иде македонска. Ги укина сите емисии во кои што имаше фолк. Лани, ако се сеќаваш, баже, на главната национална телевизија немаше ни една програма, ни по половина час, кај што може да ти да презентираш нова песна македонска. Да. И еден џубок што го имаш и тој го стави. Зошто тоа се случи? Не знам, дали има некоја друга позадина или само има, ако добро разбираш што ни се случува сега политички, ќе сватиш дека и политиката е да уклекнеш народот први на културно ниво, а културата кај народот, духот е да се испере мозокот на културен план. Ако ги клекнеш народот на ова се само претпоставка ние, не културно, другото е лесно, после да ни сменат име и сега да ни прават. Тоа е мислење. И политичаров. Врти студија, свртена политика. Јас овде вистински во време да најавам реклами. Маркетинг. Да го подбереме. Маркетинг. Маркетинг на ТВ-21. Се враќаме за кратко од кујната. Еве не назад после рекламите, кога сме кај нашите пријатели да ги поздравам и Витаминка, и Веза Шара, и Мак Прогрес, и се разбира и овој пат во нашата емисија ќе приготвуваме интересни јадења, ќе крчкаме токму со дел од нивните производи, а и ќе се послужиме со нешто. Иначе, за оние кои што подоцна се вклучи во ово издание на нешто за крчка, само да ве подсетам дека Стојна Николова, Благоја Груевски и со тебе се бунам. Дали Мојсо или Бобан Мојсовски? Бобан Мојсовски. Ајде, нека биде официјално Бобан Мојсовски. Мојсо од овој момент натаму. Јас сум сакам дека Мојсо. Мојсо. Треба да го викаш? Во натаму што е од текст Мојсо. Тека знаат така. Да, од сега па натаму како Мојсо. Како ти душа сака така? Да, убаво си поразговаравме на многу најразлични теми за оние кои што пропуштија утре на реприза. А сега ќе приготвуваме нешто што се договоривме со Стојне и ќе му обетиме и понатаму и тестенини нешто. Да. Ќе си тераме убава атмосфера. Тестенини, а? Добро. И тоа нешто брзо за оние нови доматинки кои што не знаат да се направат макарони подпечени. Ако има така. Ала Стојне Николова. Мрии. Кажи како мине. Ала Стојне Николова, што не знаеш што да направиш? Не знам. Ќе правиш. Лилјаш. Ајде, ајде. Еве тестенините веќе не се. Да, само за гледачите да откриам, а ние односно како продукција ја наместивме Стојне ова рецепта да прави. Затоа што, почитувани гледачи, Стојне работи, односно пее до раните утрински часови и спие до доцните попладневни часови. И додека јас ја чекав да ми каже она што ќе приготвува во емисија, веќе моравме да знаеме што ќе се готви. А што би било тоа? Морате тестенини, зашто знам тестенини. Само тестенини. Но бидејќи Стојне знае се да приготви, јас мислам дека ова нема да биде ова ќе биде играчка. Ама ќе направиме десет, ќе направиме, ај се ќе направиме, чекај полека. Кога не знаеш да не викнеш мене и баже ние да сготвиме, нека сте кати престоје. Да, гладни да останеме. Ќе се мачеш со Стојне. Да, значи тоа значи. Гладни ќе ајце на ово. Чекај. Им беше кажано да направат нешто, не знаеле ништо. Кажи си, јас се сготвувам. Значи не се модерни мажи. Во работа со јајца.
Да. Јас сум за јајца. Јајца на 200 начини. Експерт за јајца. Значи прво ги сваривме, само да споменеме, за да добиеме во време, да не губиме време. Сварени се. Сварени се, убаво варени. Ги ставаме и ги спремаме за подпекување. Односно, ставаме до половина, така? Чека да видам. И драги домакинки и домакини кои што сакате да се приготвите дома макарончиња подпечени. Значи до пола, после внатре на мирниците, рендано кашкавалче, сиренце, така, јајце прилив со млекце од изгора, после вториот дел и ги печеме 20 на минути. Слободно стој, не опушти се. Така. Не се стеге, стој. Не се стеге. Не, не. Не, па добро, на телевизија. Види, прв пат гуташ на телевизија, верувам. Па не. Втори или трет пат? Скоро како алачки. Прекрасно. Слушај, значи, како тргнале кариерава на фолкеркиве, значи не ти бега. Некој кулинарско шоу. Доставе се енергија, сум концентрирана на ова. Не паѓа на провокации. Јас се прашав за кецала, но дека со макарониве некако не идам. Така да ми се гледа, пошто лилјаковата боја е сега актуелна. Имаме лилјаков кецали. Брилјант. Да, лилјакови кецали. Е, сега така пола. Еве, пошто сте добри, јас ќе ја послушам додека ова се, се прави, малку да си каснеме нешто. Од Сонија, да, локумче. А дали Баже може да не отпее нешто македонско? А сега се вртев со локум, сакам да го примамо. Ајде, Баже, нешто сладко, добро. Со локумов. Па, локумче после, не, за сладко, добро. Па да се подсетиме некоја стара. Ајде. Аха, да, народна нешто. Penđereto aj da ti go vida lice to da ti go vida lice to, maloj mome, šo lice nosiš na tebe. Aj, da li prilegat za Чок-чок, ако, повелете, повелете и за музика. Се шегувам. Ајде, до кај сме сега? Аха, еве, треба значи, преливот. Добро. Да, три јајца и млеко. Добро, јајце, колку сакаш? Можеш три, можеш четири. Да, па може да. Ама. Добро, пајде само да стигнем на другава страна. Да. Ок.
Окей. Okay. Е, вака сега. Имам јас интересни топчиња овде, да не ви кажам дека ги имам. Има нив се интересни прашања. И, нели, треба секој да се извлече по едно топче, па да си одговорите сите на овие прашања, односно да си предискутираме. Не се страшни, ништо страшно. Така? Ова како квиз дојде? Да, да, квиз, квиз, да. Неко Вучич, ама ова е интересни прашања. Односно, сладки, интересни, кратки прашања, додека кратки, сладко се прави. Кратки, ама сладки. Сладки, повели. Ај, лукумчево не е лошо. Земи бирам... си, земи си, едно земи си топче. Јаме, ја. Дај. Да, прочитаме. Што пишува? Прво одговараш ти, а потоа и другарчињата што ни се во студио. Ај, добро, филм, ова со Оскари ве своје. Филм кој највеќе ти се допаднал и зошто? Кога ќе ти речат да ти спомнат филм, прво на што ти текнува? И тамано генерацијски може, може од стари. Кога ќе ми спомнат филм, ми текнува на кино. Кога бев мал, баш сега кога дојдев во овие простори и овде по овие студија. Киновардер. Поминув низ тие ходници, по тие скалила, кај што сум поминал многу денови од детството, по тие, по кино, еден, Вардар 1 и Вардар 2, не ли? Да, да, да. И ми асоцира на тоа, значи имам гледано многу филмови. Ага. Тогаш беше, нели, модерно да се гледа филми и беше апсолутно популарно. Мекаво, сега, например. И сега некои гледаат филмови. Се гледа, се гледа. Новата технологија ги врати во кино. Да, да, се гледаат некои дома, некои во кино. И аз не сум некој голем филмофил, иако сум знал да гледам со задоволство, сум уживал во филмовите. Прва асоцијација на филм, значи не мора сега нешто ново, не знам нешто најново. Кога ќе ти спомнат филм, нешто што може и Југослове, од кај да знам? Например, филмови што ми оставили впечаток мене, еднаш бев со татко ми баш ме однесе, го гледавме Кум 1. Во кино? Со Марлон Брандо, со Ал Пачино. Тоа ми остави впечаток, бев многу мал, не го разбирав сосема на филмот. Меѓутоа, потоа го гледав уште многу пати. И така. И Кум 2 исто така ми остави впечаток. А те Кум 3? Кум 3 не, него не гледав. Мислам дека не депласирано после тоа да се прави таков филм. Така. Значи Кум 2 беше страшен филм, ми остави впечаток. Еден од тие стари филмови што ми оставиле впечаток е Битката на Неретва. Мислам дека е еден од најголемите филмски спектакли кај нас што се снимени воопшто и не само кај нас, и по широто. Така, те слушам баш извин. Една моќна визуелна така обработка на еден историски настан. Имам гледано исто многу филмови. Е, па доволно е баш исцрпувачки одговор. Имам филмови кои добиле Оскари, не ми се допаднале. Лично јас имам. Ба, обично Оскаровците, да, малку не. Не може како си Локумче, не е човек да те праша. Се забораваш. Да, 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 ја викам кратко сега ова прашање филм. Имавме една анекдота со Цаки. Повели Локумче. Со Цаки на една свирка. Гледам само Локумчиња ми дава. И тој кркаше Локум и мене ми дава на свирка, тој свираше на тапани. И ајде бевам ќе дојдам кај него. И оп, Локумче ми дава. Или наполитанки, не знам шо бе. Локумче, ја знам ја за тоа. Локумче. Шо е работава му викам со Локумче? Вика, на секој фалш, по едно Локумче. Ей, браво! И не остана сега тоа како анекдота и се смеја. Ама имало и трет човек, па го издал цел Локум по знам ја. Добро. Додека разговаравме со Бажа за филм... Чашата мова. Чаша, сега. Со Бажа додека разговаравме, стој не веќе успешно почна да го прави десертот. Се шегувам. Значи, фантазија, правиме палачинки, така? Така е. Она што мојот омилен десерт. Да, со тоа што овиот фантазија се веќе готово тесто, со, додаваме две јајца плюс 150 мл вода и три големи лажици масло. Тоа е за смесата и после си се прават во тавче, стандард, како што се прават сите палачинки. Кај е вода? Вода. И што додавам, масло. Масло, брилјанче. Еве го. Неколку лажички. Колку беа лажички? Три. Три. Големи. Мојсо, некој филм да не подсетиш ти што сакаш радо да го гледаш по сто пати? Луде години. Зуне. Така е, Мојсо. Тесна кожа. Мојсо. Да, да, тесна кожа. Така е, Мојсо. Мојсо, а? Дали е така, Мојсо, не ли? Ти Узмајав гнездо со Брусли. А тек Джеки Чен. Добре.
дека е доволно. Добро, Стојне, ти од нова генерација, рекој филм. Ти е играло кино Напредок на времето? Да, и во Ѓорче таа генерација. Зоне? И во Ѓорче Безо, да. А и во Влаево кино. Ти кажам право, имаше тепачка за кој ќе доеше некој филм со Брусли. Карти? Не можеме унапред продадени карти. Па не да мој другар среќа дедо му работеше таму вратар па. Колку кина имаше во Скопје? 13 кина. Имаше, да, секој. Повеќе може. Секаде имаше. Само овде имаше Вардар 1, Вардар 2 и Култура. Мажери, а кино, само колку имаше во населби? Кудрачево кино. Драчево, Киселаво, Злаја, Злаја имаше кино, Лаја, кино, Карпош, кино Карпош. Секоја населби имаше по две да, кина, сигурно. Да. Само и некоја вакво. Па памда која беше оние Брена која направи тука и таму тие, хајде да се води, тоа беше Чарпак. Па во домот на Градежници, мислам, имаше кино, ако не се лоди. Иде го нам. Да, супер, супер. Okay. Да, бе, дом на Градежници имаше кино. Сегде имаше кино, сегде. Стојне, извлечи едно прашање и продолжи си со палачинките. Дај јас ке го овако, да не те прекинувам, да имаме време. Значи, прашањето гласи. Какво пијанство имаш? И едно што не го памтиш. Ја погоди, Стојне. Што ти го кажале? Па јас не пијам многу. Е, гаранци нова година некојаш си се напила. Ајде. Кај ќе се напијам која? Нема шанса. Нема една година што нова година што се ме поминала дома на. Ја погодив, сега почнав да се жалам. Ја, сраво. Прашање овој утре. Секоја година ти мене за алкохол. Да. Требаше ово прашање мене. Не, не, за тебе, за сите е ова. А за сите? Да. Сум човек што не пие алкохол. Стој не пие алкохол. Не, не пијам алкохол многу. После третата така ја пацат. Пие, пие само кисела вода. Не, обично кога ќе се напијам многу се смеам. Така. Само кисела вода пие, Стојне. Како се Лука се. Само обично. Да, имаш ли некое пијанство? Не збориме пијанство да те носат на токсикологија, бре, Стојне. Не сум имала такво. Збориме пијанство, кај што не да знам, си паднала, си се подчукнала, нешто... Имаме не си можела да испееш песната, ли не знам. Епа, еве, сега, сега. Не си можела дома да, не знам. Сега ќе ти кажа. Уф, чекай само да не. Значи, слушај, овде е битно да има 4 палачинки, да знаеш. Така? Да. А, добро, супер. Ако не ти стигне тесто, те гледам нешто ми се нечкаш, за да можеме четворицата да пробаме. Имам едно пијанство, онака кога баш се расположив, не дека многу испив, ама дека не бев јадена цел ден, нешто на диета бев еден. Mm-hmm. Ама никогаш не сум на диета, ама не знам што ми стана тој ден. А зејтин стави? Томак. Не стави. Леле, стои. Па тавата нели е таква што не треба зејтин да ставаш? А, не знам. Тој не. Јас со тавите не знам. Епа, јас таква тава имам дома. Не знам. Ово ќе биде чумур. Ќе видиме. Не мора да значи. Не мора да значи. Не мора да значи. Не, види, до техниката е, до техниката е. Добро, што не рече каде, каде? И... Реком дека си се опуштив, убаво ми беше. Пеја некои наши колеги, не битно. И... Беа многу стрекни што сум дошла на музика. Mm-hmm. Ајде да испееш една песна, да испееш. И јас зидов некоја песна, не знам која. И... Значи, една реченица не знаев да сврзам. Не знам што е се. Го заборев текстот. Го заборев текстот. На друг јазик само, пееш, на друг јазик пееш. На друг јазик пееш. Јазик пееш. Што е со тестово? Што е со... Уште малце треба да се меша и гля. Не знам, ќе видиме. Кажи баже, слободно. Моите најтешки искуства со алкохолот сум ги имал од лоша ракија. Од лоша ракија? Да. А тоа е многу лошо. Полошо мислам дека нема. Значи, не станува збор за количина испиена. А, добро е. А, добро е, супер. Малку си го джишна, ама дебела е така да не е. Дебела е? Да. Извини, баше. Значи, најтешките ситуации во живот сум ги имал со... од дневни манија, од лоша, некоја непроверена ракија. Слава ли имамо таа? Не, баже те молам, само ова морам да го прикажам. Соци... Како не кажувај? Не кажувај ми рече. Веќе не одам. Еве го молам. Не кажувај, либе добро. Е, ова е резултатот. Стави зејтинче, од мајсторијата на стој. Овакво, значи, мој совет. Да си купите тава, кај што не гори. А, кај што не гори, добро. Окей. Добро, Стојне. Чекај се. Ова, а ова ти да си го изедеш. Ако ве нема проблем. Ето. Ова ќе го отстраниме. Ајде. И ово на ново полека стави. Баже, извините, прекинав 10 пати, ама што направам, овде ќе се спалиме. Сум се родила Мераклија, Мераклија, баш бекрија. Сум се родила Мераклија, на виното е мракија. Сум се родил Мераклија, на виното
Emrakija. Dobre, dobre. Gledam Zetin, da li si stavila? Od oba stavim? Da. Da, Zetin. Ima Zetin. Dobro, stavaj. Dobro. Значи, да резимираме, стои на тоа што го викам, искуство може било од лошо некое. Имаше бело, бело дугме една песна на времето, све е тоа од лошег вина. Да. Соцка може пила некоја лоша ракија. Така е, така е. Па не бев јадена цел ден. Брљавка или некој вино. Мојсо ке споделиш нешто со нас. Три раки. Околу пијанство. Чукнато. Од лоша некоја ракија, јас така понекогаш. Да, да, од лоша ракија. Па утре дента сум болен цел ден, викам, леле. Како да го... Жено мори што си пуштила пчели у соба да ме јадат. Главата тока. Намали го оганот. Да, на деветка ти е. Ама не, намали го оганот. Мора да биде. По диво кога. До мајсторите излева. Или нешто ставивме помалку. Браво, браво. Не, не, добра, добра. Ама како да... Јајца. Ле. Тоа е тоа. Црнила. Не се секирај секогаш има прилив чоколада. Црнила романот. Така требало да биде, бре. Стој, не снимајте само како прави. Црнила. Мој со влечи си. Не снимајте како прави, на крај тоа има да биде украсено секако што треба. А, за украсување не било. Палачинки, торта, вади Стојне. Е, не. Палачинки. Како се вика торта, ба црнила? Ама ти од вафлите да не правиш. Се сигурам. Твој најголем блам. За кое прашање во? За Мојсо. Прво Мојсо одговара, а после сите по него. Кој најголем што? Блам. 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 Брука, како сакаш кажи го. Ти што сметаш дека е брука, не мора да биде... Ретко Мојсо има бруки. Нешто што ти си сметаш како твој најголем блам, тоа е најголема. Па у задниве 15-20 години не помнам нешто така да сум се избламирал нешто многу. Не мора да е со музика, може. Не знам. Си имам избламирано така на улица некогаш ќе видам некој човек, мислам дека го знам, устари кој ќе дам поблиску до него, си кажам Мојсо ме смени ги научарите. Се викаш, кај си ве? Кај си? Е, таква ситуација па да сите не се случи. О, јас исто така. Еј, гледам еден човек, на кој ми залича? А, негде, у Виница, кај бе? Знам дека има таму таков човек. И јас си ги прашувам. И јас станав од, да не испадне дека сум воображен, знаеш, дека да, него, знаеш, така. Дека се правам некој. Следиш телевизија. Станав ја, а бе, кај си бе човек, му викам, добар ли си? Тој ме гледа овака. И ја, кога дојдов до него, гледам дека не е човекот, тој. И викам, извини. Не бе, викам, ако нема проблем. Седи, што ќе се напиеш? Фала, викам. Прај си, нема гајле. Прај се дека се е во ред и уживај. Види, после на фотошоп ќе ги направиме. Да, не, добро. Не, изглед вака не се убави, ама се најдам вкусни се бар. Добро, зборувајки за најголем блам. Ова да го рачунаме, Стојна. Да. Стојна, ова спаѓа у големи бламови ова. Кјути, кјути. Те мислев домаќинка дека си Не, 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 она си е супер домакинка, ама сега овде не е проверена мачката. Не, аз палачинки, пури готове си купувам и само си ги мачкам со еврокрем, бананче... За да средиме кујната, почитувани гледачи. Овде правиме мала пауза, джингл, музика, па после да видиме дали ќе јадеме или не. Реклами. Мора да јадеме.